Општина Карбинци со 23 милиони денари средства обезбедени од Владата на Република Македонија решава еден од долгогодишните проблеми кои го имаат над 1000 жители од шест плачковички села во патната инфраструктура која ги поврзува со останатите села и општина Штип. Со асфалтирање на овие патишта жителите за пократко време ќе можат да ги извршуваат своите обврски, а земјоделците ќе имаат полесен пристап со нивната механизација до нивите. За текот на изведување на градежните активности, денеска увид во изградбата на новиот локален пат во село Радање направи заменик министерот за земјоделство Ванчо Костадиновски. Во завршна фаза се градежните активности и се очекува за краток временски период, за десетина дена, да биде пуштен во употреба тој локален пат, со што жителите од околните села и од село Радање ќе добијат квалитетно изграден локален пат, кој што е во вредност од околу 11 милиони денари и ќе може да ги поврзува со туристичкиот локалитет Баргала. Изградбата и асфалтирањето на патната инфраструктура во општина Карбинци се дел од проектите кои се реализираат со финансиски средства обезбедени преку Програмата за развој на руралните средини во земјава. Вториот проект ни е изградба на село Долни Балван, село Долно Трогирци пат во должина од 4 километри. И се надеваме дека овој пат многу брзо ќе заврши, така да ќе можеме да го пуштиме. Земјоделците од овој крај да можат непречено да се движат, така да третиот проект ни е влезот на селото Карбинци во должина од 1 километар, во широчина од 6 метри со тротоари. Така да и овој е во завршна фаза, се надеваме во наредниот период дека ќе го пуштиме во употреба. Кон крајот на идниот месец ќе заврши реконструкцијата на двете училишни згради во општина Карбинци, кај кои не се интервенирало повеќе од 30 години, за кои финансиски средства обезбеди Министерството за образование.